нивото на кое што сега се симнавте вие, заради тоа што, верувајте, за последните 3 години од вашето владење, имаме направено еден преглед на 177 корупцијски скандали, мега скандали, за кои што, почитувана колешке, до сега не сме виделе ниту една разврска. И вие, со не знам кој памет, отварате дискусија да зборуваме за Мартин Нешковски, кога убиецот на Мартин Нешковски, почитувана колешке, го пуштивте и него да избега. Така е или погрешно ми се чини? Значи, почитувана колешке ви избега на последната седница, кога беше председателот на Судскиот совет. Токму ова го прашав. Како така случајно наеднаш овој се сликуваше со председателот на владата, вашиот председател, и наеднаш неколку пати судот му дозволува да не оди во ефективен затвор и да ја издржува својата казна, туку напротив го пушта да биде на слобода и наеднаш повеќе не е достапен на органите на прогонот. Овде, почитувана колешке, јас не знам дали има корупција, меѓутоа има влијание дефинитивно. И затоа, колешке, да се држеме на нивото на кое што ни доликува согласно етичкиот кодекс на однесување на пратениците, кога станува збор за дискусија и кое што е конструктивна дискусија. Затоа што перцепцијата вие не оставате ниту една дискусија без да отпочнете да зборувате дека перцепцијата на граѓаните била таква во моментот, а суштината, односно реалноста била поразлична, бидејќи вие сте работиле. Меѓутоа, колешке, јас само ќе кажам едно нешто. Одговорноста, почитувана колешке, во последните 4 години е исклучиво ваша. И не, ние како опозиција не сме одговорни за сите криминални дејствија кои што се случуваат во моментот во државата, за сите корупцијски скандали, а одговорности затоа што во моментот нема, допрва ќе има. Само тоа можем да ви го кажем.